Со повик од матичниот лекар ќе се информираат граѓаните кога им е терминот за вакцинирање од COVID-19. До сега на овој список се имињата на околу 14.000 лица од над 70 години кои се предвидени за вакцинирање во првата фаза од вакцинацијата, пред се поради високиот ризик од компликации и степен на смртност од вирусот. Возраста и хроничните болести се примарниот критериум врз кој се прават списоците за вакцинирање на граѓаните. Списоците се веќе направени врз основа на критериумите, а во тие критериуми како приоритет се ризичните групи. Значи возраста и хроничната болест, односно типот на хронична болест со која според кое што се дава приоритет. Сепак, освен списоците кои ги подготвува Министерството за здравство, Телма неофицијално дознава дека освен овој начин на повикување на граѓаните за вакцинација, ќе постои можност и за онлайн регистрација за вакцина. Телма денеска побара детали за начинот на кој ќе се прават списоците, поточно дали е готова листата на здравствените состојби и хронични болести по кои ќе се прават приоритетните листи, како ќе се контролира повикувањето на граѓаните од матичните лекари, но и дали ќе имаат граѓаните можност да бираат со која вакцина ќе се вакцинираат. Од Министерството за здравство добивме одговор дека за сите детали ќе информираат на пресконференција закажана за утре. Во текот на денешниот ден се финализираат сите детали околу националниот план за вакцинација и регистрација на лицата за истата. Утре министерот со представници на министерството ќе ги презентираат во јавноста на пресконференција сите детали околу процесот. Во очекување на деталите за организирање на најмасовната вакцинација во земјава, Телма сепак неофицијално дознава дека граѓаните нема да можат да бираат со која вакцина ќе се вакцинираат, туку со оние кои се на располагање кога ќе им дојде редот за вакцинација. Бројот на вакцини, па кои се најавени дека ќе стигнат во февруари и во март, ќе го вклучи механизмот од планот за вакцинација за формирање на подгрупи во приоритетните групи на граѓани за вакцинирање. Со оглед дека во февруари се очекуваат да пристигнат 200.000 дози од кинеските вакцини за 100.000 граѓани, од кои 14.200 се резервирани за здравствените работници кои работат во болнички услови со висок ризик за стекнување на инфекција, како најприоритетни за вакцинирање, за втората поред приоритетна група, која број 170.000 граѓани за вакцинирање во првата фаза, ќе останат околу 76.000 вакцини во две дози. Оние кои нема да се најдат на списокот за во февруари, ќе ги чекаат вакцините на AstraZeneca преку COVAX механизмот, од кои во март ќе бидат дистрибуирани меѓу 25 до 30.000 дози, од вкупно 103.000 предвидени за Македонија во првите два квартали од годинава. Според бројките за достапноста на вакцини во овој момент, и овие дози нема да бидат доволни целосно да се покрие првата приоритетна група за вакцинирање на лица од над 10 години. Со оглед и на тоа што се уште не е одлучено дали вакцината на AstraZeneca ќе им се дава на лица постари од 65 години, можно и тоа да го смени редоследот на приоритетните групи за вакцинација и со нив да се вакцинираат лицата на возраст од 20 до 65 години со коморбидитети и со значително висок ризик за стекнување на тешка болест, ако и според планот се во втората фаза од вакцинацијата. Бројот на овие лица според националниот план за вакцинација е проектирана на 100.000.